Дали со вдомувањето во државните институции рамковните конечно ќе си ја заработат платата или само ќе седат по принципот клати врата, земај плата? Од 1350 вакви кадри, 1182 прифатиле да бидат распределени по државни фирми. Директорите на некои институции имаат потреба од овие кадри, многумина немаат, но во духот на добрите коалициски односи во владата ги прифаќаат. Единствено сега веќе поранешниот директор на пазарната инспекција реши да застане против владината наредба и јавно да каже дека овие луѓе немаат соодветни квалификации и од нив нема потреба. Токму ова е спорно со години. Дали рамковните ќе засукаат ракави и вистински ќе работат или пак само ќе седат и ќе чекаат исплата. Но како дојде до тоа? На овие кадри да им се најде место? По децении туркање на проблемот под тепих, оваа влада се заложи да ја смени дотогашната пракса. 3 години уверуваше дека проблемот ќе се реши. За поранешниот министер за администрација Дамјан Манчевски, не само 2 дена пред крајот на мандатот да каже дека ниту рамковните ќе може да одбијат работа, ниту пак институциите да одбијат да ги примат. Уверуваше дека целиот процес ќе заврши до нова година. Во коалицискиот договор за новата влада, коалицијските партнери кои што ќе формираат владата и се надевам дека во текот на утрешниот ден ќе биде изгласана и ќе биде активна од понеделник, имаат договорен конкретен, многу краток временски период од само неколку месеци во кој што целосно треба да се затвори ова прашање, сите нераспределени да тргнат на работа, а доколку некој одбива тоа да работи, нивните договори ќе бидат прекинати. Во октомври вице-премиерот Артан Груби рече дека нема законска можност на рамковните да им се раскинат договорите ако одбијат работа кои седеле дома, но не по нивна вина. Нема законска можност за тоа да се реализира. За жал, во некои од институциите самите вработени не ќе да одат, во некои други случаеви институциите не ги прифаќа, затоа што би преферирале секако нови вработувања. Затоа и најавив можеби и усвојување на посебен специјален закон само за оваа категорија, со кој што би било обврзително и институцијата и вработениот да го прифатат распределувањето. Прочистената листа на рамковни конечно беше составена во јануари годинава. Тогаш вице-премиерот Артан Груби рече дека на неа нема такви кои се водат како вработени, а се наоѓаат во странство. Немаше ниту најави дека кривично ќе се гонат овие лица кои земале плата, а живееле во некоја друга држава. Груби уверуваше дека рамковните имаат 7 дена да се појават на работа. Немаат веќе право да прибират друго место, да одберат друго место. Ова е единствената опција каде што они може да бират и да дојдат, да го примат упатното решение кое што ја веќе го потпишав и да почнат процедурата за одјавување во нашето министерство и прејавување во другата институција каде што веќе тие се распределени. Ако по било кој основ, било кој од нив не дојде да го превземе решението во рок од 7 дена, тогаш на сите тие им се укинува работното место во Министерството за политички систем и се стават на трансфер листа каде што веќе изборот не може да биде нивен. Помина уште 3 месеци, но голем дел од рамковните уште седат дома. По вербалната војна меѓу премиерот Заев и директорот на пазарниот инспекторат, кој резултираше со разрешување на Пауновски, се чека на нов директор кој нема да пркоси премногу и ќе прифати 35 несоодветни кадри. Тој треба да биде именуван оваа недела. Во меѓувреме, експертите и натаму алармираат дека не треба да се дозволи некој да седи дома, но ниту пак да оди на работа, а да не работи ништо, а при тоа да зема плата. Најмногу рамковни се прераспределија во МВР, Управата за јавни приходи и Државното правобранителство.